Фудбалскиот клуб Тиквеш од Кавадарци го зајакнува својот состав за пролетната полусезона во Првата македонска фудбалска лига со два нови играчи кои ќе му помогнат во борбата за сигурен опстанок во Првата лига. Голманот Филип Купанов и Рушти Јонус беа официјално претставени како нови засилувања на клубот од страна на претседателот на клубот Миле Масларков, со што се очекува да донесат свежина и квалитет во тимот. Купанов, кој доаѓа од прволигашот Бреера Струмица, ќе го замени досегашниот прв голман на Тиквеш Тасев, кој го напушти клубот. 22-годишниот голман има настапувано за Струмичка Беласица, Радовишки, Детонит Плачковица и Кожув од Гевгелија. Рушто Јонус, исто така, 22-годишен фудбалер, доаѓа од Вардар, а претходно има настапи за Гостивар, Охрид, Китго од Пехчево, Работнички и Шкупи. Со овие нови засилувања, Тиквеш влегува во пролетната полусезона со освежен состав и поголеми амбиции. Тимот ќе се бори за директен опстанок во Првата лига, а првиот тест за тимот ќе биде на гостувањето против лидерот Силекс во Кратово. Кавадаречките фудбалери ја завршија есенската полусезона на деветото место со 14 бодови и се надеваат на успешен старт во пролетниот дел.